Само тебе дозивам, нема тебе никој да се јави. Со пропуштени позиви. Ту, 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 ту. Ту, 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 некој те зове. Ту, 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 и ноши роби. Ниси ту, тако ми требаш, да те љуби. Само вратата, само небо, путала, себе сам небо, ниси ту, тако. Невен и Игор. Здраво. Тоа се дуото кое што за прв пат доаѓа во Струмица и еве јас како и обично, оние кои што доаѓаат за прв пат во Струмица, она клише прашање, какво мислење, каков впечаток ви остави Струмица, имате за овој град, доколку успеавте да го прошетате? Да, па мало смо само видели, били смо у хотелу и 5 метара од хотела, тако да, нажалост, нисмо. Го видовте плоштадот, доволно е. Да. Не, док смо долазили, прелеп дан, прелеп град, стварно. Ако будемо имали времена сутра након наступа да мало прошетамо, биће супер. Иначе, овај, домаћини су нам одлични данас, вечерас, то ест, овај, дискотека је предивна, прима огроман број људи, надамо се да ће све бити попуњено, тако да очекује вас супер журка вечерас. Прв пат сте во Струмица, тоа не значи дека сте прв пат во Македонија, така? Па, нажалост, други пут смо у Македонији, да, пошто смо синоћ били први пут, у Велесу смо били, за ових 8 година колко ми радимо професионално. Како што знам. Тако је. Јесте, да, овај, нажалост, тек сада први пут долазимо у Македонију. Овај, жао нам је што је то тек сада. Овај, не знам из ког је то разлога, јер смо ми цео свет обишли, заиста смо од Америке до Аустралије све обишли. Овај, али надамо се да ћемо се вратити јако брзо, да ћемо обићи Македонију онако како смо обишли све земље у Европи. In Vivo, инаку еве да ги запознаеме, нели, нашите гледачи овдека за ова дуо. Вие сте школски другари, така? Иста генерација, акрани, што велиме. Како вие двајцата почнавте да функционирате заедно? Еве да почнеме од почеток, малку повеќе да ги запознаеме гледачите. In Vivo, отприлика, мислам дека значи нешто во рамките на животот. Па од каде па и тоа, еве, име го ставивте? Да, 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 па добро, ајде, тоа су in vivo експерименти на живим људима. Да. Овај, али тоа је скраћеница IN, Игор Невен, па смо додали само Vivo, тоа нам је тако некако било звучно у том периоду кад смо... Витро би било поинтересно. Па да, да, да. Али, овај, тоа је у принципу онако дошло спонтано, овај, назив саме групе. Група, као што си рекао, мало пре постоји од 2007. Нас двојица смо иначе најбољи другари већ 20 и кусур година. Све је то кренуло онако из неке зезанције, из неке игре, онако мало смо радили хип-хоп, мало нешто некомерцијално и као ајде да урадимо пар неких комерцијалних песама, да видимо шта ће да уради. И тад смо избацили нашу прву песму Ту, ту, ту. И има многу интересен видеозапис, значи на краткометражен филм, да. Тад смо хтели да се истакнемо. Кој работеше на тоа? Кој ја даде таа идеја? Вие двајцата се правите? Нас двојица, да, да, да. Ма да. Бива и за режија, и за се, за снима. Све смо смислили, сценарио, комплетно, оно, баш. Лоша, слаба камера. Па не, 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 баш са мало бољом камером смо снимали, тако неко. Малку подобра. Па, мислим, малку подобра, у то време то била океј камера, данас се користи филмски камере, ми кад снимамо данас спотове, то радимо са професионална опрема, али у том моменту ми нисмо имали толико новца да би то радили, овај, на том високом нивоу, али смо заиста то радили из срца и нека 3 месеца смо чак снимали тај спот са неки паузама, наравно, због временских услова, али то је био у то време можда најкомпликованији спот икад снимљен код нас на Балкану. Гледам нешто вежбаш, и ја, Игоре? Па не, сад сам мало спавао, па сам се надувал спавање, знаш. Вежба нешто, лаже? Лаже, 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 вежба по цео дан. Цел ден, а? Вежба и пее. Овај, дижем микрофон, знаш, као. Па ми је због тога бицепс. Нешто прочитав дека се занимавал со различни спортови, меѓутоа, еве на пеењето сега виде дека таму е фајдата, не успеа некако да се снајдеш во спортот или грешам? Не, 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 не. Што се тиче спортова, оно, ко клинац сам тренирао свашта нешто, али сад само рекреативно, теретана и тако нешто. Та брани, та брани. Ако некој нешто, некој настап, има нешто. Јас сум и обезбеđење и певач и све, знаеш, и возач. Има некои такви испади на некој од публиката, нешто, некој сака нешто да покаже и така натаму. Ви се има случено нешто, некој ваш настап? Он, овај, је јако толерантан и он има висок, овај, степен толеранција, така да он не је никад, овај, испољио свој бес, овај, ни на коме. Чим се смее, не е точно, меѓутоа, ајде да не го прашуваме. Ајде, нема везе. Супер. Значи, имате, правите малку поразлично, значи, не е она класично што се случува на Балканот музика, комбинирате стилови, поп, па нешто фолк рок, нешто, не знам како, се правите заедно, за да, да, за сите да бидат задоволни. И имате доста дуети, така? Па имамо, да, едно шест, седум дуети сигурно. Па може више, више не знам. Да. Видов дека направивте некаде околу шест синглови минатата година, така? Па, пази. Тоа значи дека албум нешто и така? Па након нашег првог и единог албума кој смо издали 2011. године, уследило е, ја мислим, неких, па не знам, 10, 12 синглова након тога, така да у принципу не размишљамо још увек о албуму, планирамо и у будуће да издамо само синглове на свака отприлике два месеца. Е, сад видећемо, ако публика буде захтевала од нас да све то скупимо на еден CD, можда би то било паметно, откако. Дај направите некој дует тука од нашиве пејачи од Македонија. Имате? Да. Имате нешто планирано? Имате контактирано со некој од нашите? Па, нисмо размишљали, али имате интересантне, ето, певачице неке, овај, R&B певачице, можда са неком. Елена Ристовска, е? Да, да, па то ми се отпало. Ма и Каролина, меѓутоа таа малку заплива во фолклорот. Па јесте, да, да, па нема везе, мислим, овај. Али ја бива за се, се вика. Значи, планирате нешто да направите со нашите, а имате нешто, еве, кој веќе се кали, некој нов дует со некого кој што сега треба да излезе набрзо? Да. Па, да. Да? Да, избацићемо нову песму за неких два месеца, ја се надам. Тоа ќе бити дует мушко-женски. Кога рече на два месеца, тоа значи дека сега ако направиме една пресметка, е било во декември, е била последната, така, некаде на крајот и пред Нова година или после Нова година, тука некаде, па сега треба за два месеца да дојде некаде во март месец. Па, да, свака част. Све си испратио како треба. Па, у принципу се трудимо, овај, од прошле година да избацимо многу више синглова, овај, годишње. Така да, биће тоа мушко-женски дует, још увек не знам, овај, која ќе певачица отпевати тај женски део, али, овај, биће тоа една интересантна, опет, другачија песма од нас. Пораперска или? Па биће можда мало, вучи ќе на R&B мало, да. Значи, малку поразлично. Постојано менувате нешто, одите на различни примеси и што ќе, да видите каде најмногу ќе запали, така? Па не знам, пошто ми почели овим да се бавимо још 2004. година, трећа, четврта, онако кући, тад смо реповали, така да можда ћемо мало Значи, да рапери сте били. Да. Па гледам по стајлингот, мускули, нешто. Да. Ланец, имаш ланец? А, не е нешто дебел. Јас ви благодарам и нема да задржувам, па се гледаме набрзо повторно во Струмица. Јесмо добро! Ајде, ајде, ајде! Јас ме љуби. Два, три и... Ајмо заедно. Покажи ми шта, принаđi ми, без obmane da si. Љуби врши со, да се Ние сме In Vivo. И се гледаме. И се гледаме. На некој шанк. На некој шанк. Во ѕвездениот град. Во ѕвездениот град. Браво.